Иницијативата го носи насловот Инсиеме или Заедно на македонски и е посветена на промоција на европските вредности и е повик до сите граѓанки и граѓани, до сите политички партии, до сите обштествено-политички ентитети и чинители во нашето македонско обштество да се обединат заедно на патот кон Европската Унија. Европската Унија сега веќе изгледа многу реално и близко на она што го чекавме 17 години. Со оваа иницијатива се обидуваме да ги повикаме сите што сака Европска Македонска Унија. Во оваа иницијатива се приклучија голем број македонски актерки и актери, пејачки и пејачи, звезди на македонската актерска и музичка сцена. Или музичка и актерска сцена, не ги кажувам по важност во редослед. Јас сакам да им заблагодарам на сите тие автори, сите што учествуваат во овој проект, во оваа иницијатива, кои за рекордно кратко време се одзваа на нашата покана и направија еден навистина убав европски, светски продукт на македонски јазик, врз основа на познатата Evergreen песна на Тото Кутуњо, кој во 1990-та година победи на Евровизија во Загреб. Тоа е песна која одма стана малтене неформална химна на сите, и на левичари, и на десничари, и на оние што не се поврзани со политика, но кои сите заедно сонуваа, а потоа тој сон го остварија за обединета Европа, за Европска Унија и за обединета Европа со европски вредности. Јас би сакал да кажам само еден дел од нив, се извинувам на тие што ќе ги пропуштам, меѓутоа во овој спот, во оваа песна учествува, во оваа иницијатива учествува големи и познати, за мене многу драги имиња, Кристина Арнаудова, Адриана Зири, Тијана Тодевска, Ана Стојановска, Мики Јовановски Джафер, Елена Петреска, Лидија Кочовска, Јована Спасич, тие се само еден дел од целата таа екипа, која ќе видите за кратко и на овој спот, кој инаку во 5 до 12 беше веќе на нашиот YouTube канал, на YouTube каналот на Цивил, можете да го најдете и на Facebook страницата наша сега веќе, колку што знам. Инаку аранжманот на македонската верзија е на Владимир Дечиновски Дојчин, тука со нас, и Даро Јордановски, додека македонскиот дел од текстот е на текстописецот Борче Нечовски. Јас не би должал повеќе, би сакал да ги замолам по техниката да го пуштат спотот, уживајте во него, споделете го и споделете го со европскиот сон на нашата земја, на нашето општество, на нашите граѓани и граѓани. И уште еднаш ги повикувам сите политички чинители на земјата да се обедини без оглед на политичките разлики, да се обединат заедно, за да можеме полесно, побрзо и подобро да ги пристапиме на Европска Унија. Од нив зависи, а ние треба да ги охрабриме или евентуално и да ги опоменеме ако успорат на тој пат. Ви благодарам многу, уживајте во овој спот, кој беше навистина брзо, но и многу квалитет, добро направен, заради тоа што имаме прекрасни, прекрасни звезди на нашата музичка и актерска сцена. Благодарам.